Погледнете, видете зошто кажав. Но вие ја извртевте така работата, јас ќе ве замолам, убаво кажав. Не ги спомнувајте службите. Тие работат како им е наредено. Дарко Каевски, мене не ми се моето да си го кажам. Има координатор, заменик координатор, ако сметаат дека има некаква повреда, времето стопирајте го, времето стопирајте го. А ако има некаква повреда од моја страна, тука е Дафина, ќе се пријави, ќе се разбереме. Вие имате контрареплика на репликата на Дарко Каевски, мене немате право да ми се обраќате. Ние ја расчистивме дилемата околу дневниот ред. Повелете. Не ме чуди, бидејќи толку се злоупотребува државата, па да се злоупотребуваат и други ситуации, но тоа е што е. Колега Каевски, мене најдовте за криминал да ми зборувате, колега? А јас се прашувам, како и јавноста што се прашува, како, колега, на 30 години вие си купивте стан, имате огромна сума на средства и вие мене за криминал најдовте да ми зборувате? Навистина, многу неубаво, колега, од ваша страна. Друга работа. Колега, вие утре можете да бидете и вие Фадил Зендели. И јас можам да бидам Фадил Зендели. Дали е исправно на ваков начин неделовнички да се работи?